Ден на сите. Почитувани членови на Советот на Општина Битола, врз основа на член 40, став 1 од Законот за локална самоуправа, ја отварам вонредната седница на Советот на Општина Битола. Пред да преминеме на работа, ја ставам точката на гласање за потребата од одржување на вонредна седница. Кој е за, ве молам да крени рака. Констатирам дека е едногласно. Согласно член 28, став 3 од статутот на Општина Битола, врз основа на евиденцијата од службата, констатирам дека на седницата присуствуваат 27 членови на Советот, 29 членови на Советот, 20 членови го најавиле своето присуство, па според тоа Советот го има потребното мнозинство за работа и може полноважно да одлучува. Согласно член 44 од Законот за локална самоуправа, сакам да ги подсетам членовите на Советот дека се должни да го информираат Советот за прашањата кои се на дневен ред, а ако некој член на Советот има финансиски или друг интерес, дека не може да учествува во процесот на одлучувањето. Ве информирам дека до почетокот на седницата никој до мене не достави известување дека има конфликт на интереси, согласно член 44 од Законот. Почитувани членови на Советот, за денешната седница предложен е следниот дневен ред. Точка број 1. Програма за измена и дополнување на програмата за развојни планови на Општина Битола за периодот од 2024 до 2026 година. Точка број 2. Програма за уредување на градежно земјиште на подрачјето на Општина Битола за 2024 година. Точка број 3. Програма за користење и одржување на јавното осветлување на подрачјето на Општина Битола за 2024 година. Точка број 4. Програма за субвенционирање на јавните комунални предпријатија за 2024 година. Точка број 5. Програма за економски развој на Општина Битола за 2024 година. Точка број 6. Програма за туризам на Општина Битола за 2024 година. Точка број 7. Програма за образование во Општина Битола за 2024 година. Точка број 8. Програма за социјална заштита во Општина Битола за 2024 година. Точка број 9. Програма за активностите во областа на спортот и младите во Општина Битола за 2024 година. Точка број 10. Програма за култура во Општина Битола за 2024 година. И точка број 11. Програма за животна средина во Општина Битола за 2024 година. Кој е за предложениот дневен ред, ве молам да крене рака. Констатирам едногласно. Минуваме на првата точка од дневниот ред. Програма за измена и дополнување на програмата за развојни планови на Општина Битола за периодот од 2024 до 2026 година. Отварам претрес по предлогот. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крени рака. Против, воздржани, двајца. Констатирам дека првата точка е усвоена. Минуваме на втора точка. Програма за уредување на градежно земјиште на подрачјето на Општина Битола за 2024 година. Отварам претрес по предлогот. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крени рака. Против? Против сте? Двајца против. Констатирам дека точката е усвоена. Точка број 3. Програма за користење и одржување на јавното осветлување на подрачјето на Општина Битола за 2024 година. Отварам претрес по предлогот. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крени рака. Против? Воздржани? Двајца. Констатирам дека точката е усвоена. Точка број 4. Програма за субвенционирање на јавните комунални предпријатија за 2024 година. Отварам претрес по предлогот. Дали некој бара збор? Јас имам едно прашање до представниците. Дали е вметната измената
која што беше побарана на комисија и дали во програмата за субвенционирање на јавните предпријатија остануваат само средствата наменети за Пела Линк? Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крени рака. Едногласно. Точка број 5. Програма за економски развој на Општина Битола за 2024 година. Отворам претрес по предлогот. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крени рака. Против? Двајца. Констатирам дека точката е усвоена. Точка број 6. Програма за туризам на Општина Битола за 2024 година. Отварам претрес по предлогот. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крени рака. За, против, воздржани, 5, констатирам дека точката е усвоена. Точка број 7. Програма за образование во Општина Битола за 2024 година. Отварам претрес по предлогот, дали некој бара збор. Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крени рака. Против, воздржани, 2. Констатирам дека предлогот е усвоен. Точка број 8. Програма за социјална заштита во Општина Битола за 2024 година. Отварам претрес по предлогот. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крени рака. Против? Воздржани? 2. Констатирам дека точката е усвоена. Точка број 9. Програма за активностите во областа на спортот и младите во Општина Битола за 2024 година. Отворам претрес по предлогот. Дали некој бара збор? Јас ќе земам збор. Почитувани присутни, прво морам да нагласам дека денес имаме вонредна седница на која се разгледуваат програми кои не беа усвоени пред неколку дена и на која добивме нови предлози од страна на градоначалникот и истите требаше да бидат изменети заради тоа што како што во изминатата цела година бевме плукани, така и нек ни бевме плукани, дека ќе донесиме програми кои ќе бидат надвор од рамката на буџетот кој што треба да го предложи градоначалникот. Колкава е храброста на градоначалникот, гледате и денес, кога ни пушта програми за вонредна седница, кога се собира 31 советник, кој предходно му е одбиле програмата, самиот не се појавува, иако истиот е предлагач на овие програми. Ако не одите некаде јавно да си го одбраните ставот, има само една причина. Или лажите и се плашите, и друга причина нема. Значи, денес ние имаме вонредна седница, каде овај советот што ја кочи општината цела година, треба пак да изгласа нешто за да се откочи, ама тој што го предлага, не иди да ни го образложи, да ни кажи зошто не бил изгласан, бидејќи не беше изгласан од 31 советник, а не од новото мнозинство, кое така го нарекувате. Замислете, во оваа програма имаме средства кои минатата година овој совет кој го кочи градо ги изгласал, ама некој во општината не ги исплатил на тие здруженија кои регуларно си ги добиле средствата, регуларно си подпишале договори и регуларно требало да ги добијат до 31.12. Истите тие
биле приморени да подпишуваат анекси на договорите и да бидат добијат ветување дека овој совет што кочи овде ќе изгласа за вгодина до 6 месец да ги добијат. За манифестации што лани се годинава се одржале, вгодина ќе му дадат пари. Прашањето е следно. Кај се парите? Од оваа говорница ги повикувам сите институции под опрен глас да постапат. И некој да дојди да ни одговори зошто парите кои Советот наменски ги изгласал не се исплатени на Сдруженијата. Зошто една година Советот во овој град е плукан дека не гласа одлуки, парите се изгласани, не се даени. Тоа е првиот проблем. Вториот проблем. Зошто ни дава изменета програма каде по договор имаме склучени договори со професионални клубови, за да му речите на клубовите дека некој неки да му ги изгласа парите? Немам друго објаснување. Зошто спротивно од договора на советничките групи е викната комисија за спорт и млади во 8 часот за никој од нас да не може да постави прашање до представниците на тие професионални клубови, иако регуларно, културно беше најавено. За никој да не може да постави прашање. Дали ВМРО ДПМН планира да соработува со граѓаните кога во ова предложена програма за спорт има само 1 000 000 денари за копанки? Нели ние ги кочевме парите со ребаланс? Нели ние не кефме се напри копанки? 1 000 000 денари. Имаме програма каде со 10 пати одржани комисии, од 2 истуркавме 800 000 денари за училишен спорт. Од 2. 800 000 денари за децата. Не само што ова програма не е компатибилна на потребите на битолчани. Не само што ова програма не ги исполнува барањата на сите нас овде, туку е наменски пуштена за сите ние утре да бидиме тие кои се криви, иако повторувам по 100-ти пат. Досега, во 10 години, никогаш не се случило програма за спорт да не биде изгласана. Има нешто во живото што се нарекува интегритет и принцип. Се додека не разбериме зошто не се исплатени тие пари, каде се потрошени и зошто, ако се потрошени ненаменски, поинаку нема да гласа за оваа програма. Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? Повелете. Благодарам, председателке. Спортот во Битола. Искрено, со оваа програма не знам дали ќе носиме нов буџет или правиме нов ребаланс, бидејќи во 2024 ќе плаќаме стари сметки од 2023 година, каде на сдруженија не им се исплатени средствата кои беа предвидени во буџетот за 2023. Па од тука ги повикувам сите надлежни институции малце да поработат на овој случај, бидејќи очигледна е злоупотребата на општинските средства од страна на локалната самоуправа, начело со Тони Конјановски. И сметам дека во иднина ваквото однесување со парите на граѓаните ќе не доведи само до нови долгови, а ВМРО ДПМН е позната по задолжувањето на општините и не знам до кога ќе продолжиме со ваквата пракса. Околу професионалниот спорт во Битола гледаме дека нижи неуспеси. Фудбалскиот клуб е во многу лоша состојба. Не знам дали ќе влези прва лига ова година, но затоа имаме други шампиони од други спортови,
како што е, имаме шампион во билиард, имаме шампион во бокс, јас во оваа програма никаде не видов нивна поддршка, никаде. Значи, очигледно е дека средствата од спортот се трошат на се, освен на поддршка на вистински спортисти и на шампиони, и не знам Битола до кога ќе го трпи ова. А околу Копанки, мислам дека и премногу му се тие милион, бидејќи Обштина Битола не треба и не смее да вложува во приватни објекти и приватни бизниси на одредени здруженија. Благодарам. Благодарам. Некој друг? Јас имам уште нешто да додам. Да објаснам, во контекст на она што се нарекува професионален спорт, во контекст на она кое се нарекува закани, пред 4 месеци на заеднички состанок бевме седнати представници од сите политички субјекти и секретарот на Обштината на вториот состанок дојде, поинаку испечати и на сите им даде барања со кои, доколку се исполнат, во секој момент ќе имаат нашата поддршка. Барањата беа со широки раце прифатени од сите и беше ветено дека истото ќе се прави. Ќе ви ги прочитам накратко и морам да нагласам дека на состанокот имаше представници од навивачката група, представници од поинаку, од ВМРО-ДПМН, од СДСМ, од Левица, ако пропуштив некој, поправите, ма мислам дека од сите беа застапени. Барањата беа ревизија од надворешна куќа избрана од Советот. На секој месец да добиваме комплетен извештај, поставки и точни фирми каде се трошат парите. Припреми, патувања, плати, бонуси, се комплет. Од септември до денес, ако има некој добиено таков извештај, ве молам да стане да ми го прочита. Трето, сите кои се во работен однос со полно работно време кај друг работодавач да не се ангажираат. Четврто, буџет и план за наредна година поднесен од председателот на клубот и спортски директор кој би трпел промени до 20%. Членови на одбор на директори во спортските клубови да се избираат во Советот и да има представници не без надоместок од сите политички субјекти кои се инволвирани. И на крајот, актуелните членови на одбор на директори да се заменат со ново избрани на следната седница во Советот. Ова беше прифатено од сите и се случи, мислам дека беше септември. Денес е декември. Апсолутно ништо од ова немаме добиено. Ние сме тројца советници кои денес мора јавно да го кажиме состанокот на кој што сме присуствувале. И сметам дека истиот треба да го знае и јавноста. Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? Повелете. Благодарам, почитувани председателке, почитувани колеги. Програма за спорт, во која неколку пати дискутиравме во изминатата година дена, за тоа како ние ги финансираме спортските клубови, како го одржуваме спортот во Битола, видовме и нови моменти, како ние имавме во изминатата година доделени финански средства, па тие навремено не завршија, беа излагани одредени клубови, чекајќи ги финансиските средства и во наредната година. Таа е реалноста, почитувани колеги. Реалноста е дека имаме одредени успеси во одредени спортски клубови. Реалноста е дека даваме се повеќе финански средства. Реалноста е дека се уште одредени клубови немаат своја чистина. СДСМ и коалицијата, како и секогаш, така и нова седница, ќе даде поддршка за тоа
за спортот во Општина Битола, но секогаш пред се треба да добиеме оправданост на истите. За оправданост на истите кога зборуваме, оправданост во спортот се спортските резултати. Можам да кажам дека ова може би последен пат во кој ние ќе гласаме позитивно за оваа програма, се со цел и надеж дека по примерот на ракометниот клуб и по примерот на ракометната платформа, во кој ќе ве подсетам дека почитувани колеги од ВМРДПМН, вие, односно вашата партија во тој период гласаше против, начело со градоначалникот Тони Конјановски, треба да се избориме да тие станат, да бидат згрижени од одредени правни субјекти, од одредени приватници, заљубеници спортот во Битола, а ние да видиме сериозна логистичка поддршка, односно тебе на истите клубови, бидејќи ние сме основачи на тие клубови и собственици на тие клубови. Тие се брендот на нашиот град, тие се еден од најможеби најрепрезентативните примери во спортска Македонија. Да не ги издвојувам останатите спортови, треба да водиме грижа, како и претходно, и за училишниот спорт, и за женскиот спорт, особено. Затоа, сакам да го потенцирам следното. Дека да, точно е дискусивите на некои колеги тука кои дискутираа, дека очигледно дека овие финансиски средства за одредени ставки не се доволни, очигледно дека некој предвреме се надева дека нешто може би ќе се случи, тоа е некакви реваланси или дополнителни финансски средства. Меѓутоа, почитувани колеги, како што кажав за наменатата седница за субвенционирањето на најамните предпријатија, така кажам и сега, дека ние нема во 2024 година да поддржуваме никакви домашни пазари или домашни есапи на моменталното, на менталниот менеджмент на Општина Битола. Дојде времето, се измешаа картите, каде што треба реално да ги поставиме на маса сите процеси, реално да ги поставиме потребите и за спортот, и за се останато, и врбаза на то да ги носиме одлуките и за клучоците и да ги одобруваме финансиските средства. Нема повеќе фаворизирање, нема повеќе давање слепа поддршка, туку оние кои заслужуваат, треба да си го добијат заслуженото. Може? Значи, сакам да кажам дека и ова изменета програма, која дојдеме во текот на вчерашниот ден, не е во финално задоволувачка за потребите на битолскиот спорт. Не зборам за висината на финансиските средства, зборам за распределбата на истите. Меѓутоа, за да овозможиме непрекинат континуитет и тек и финансирање на истите, сметаме дека е добро да се даде во овој момент поддршка за оваа програма, иако имаме доста забелешки и во истата има доста нерочености, особено према професионалниот спорт, особено према може и фудбалскиот и кошаркарскиот клуб во кој имаме одделено помалце финансски средства, тоа што сме се договориле. Значи, воопшто не е принципиелно за сметка да задоволиме некакви си други наши потреби во нашиот град. Меѓутоа, очигледен е дискурсот кој владе во менеджментот во Општина Битола, ама затоа, почитувани граѓани, ние сме тука да ја коригираме сите процеси, да дадеме поддршка на се што заслужува поддршка во Општина Битола, особено во спортот. Благодарам. Повелет. Благодарам, почитувани колеги советници, јавност, кратко многу, по однос на програмата за спорт. Точно, Општина Битола,
последните две години издвојува и треба да биде доблесно да се кажи рекордни средства за спортот во градот, вклучувајќи го фудбалскиот клуб Пелистер, ракометниот и кошаркарскиот клуб Пелистер, и треба да му се каже уште еднаш на граѓаните. Имаме случен договор со генерален покровител, спонзор, покровител со Task Force во кошаркарскиот клуб Пелистер, и имаме ракометна платформа која што истекува во 2024 година, ако не се лажам. И очекував како советници, улогата советник во Советна општина Битола, значи да го советува градоначалникот и општинската администрација. Очекував уште на почетокот, кога беше пратен и буџетот, и програмите, да разговараме како, доколку сака приватниот инвеститор, да ја продолжиме ракометната платформа, како да изнајдиме нови спонзори за ФК Пелистер, како ќе функционира кошаркарскиот клуб. Во таа насока очекував. Исто така очекував и од колегите да поздрават делот на училишниот спорт, каде што се издвојуваат до сега рекордни средства во висина од 800.000 денари во програмата за спорт. Исто така се издвојуваат и средства, првпат рекордни за женски клубови, здруженија на граѓани кои што функционираат во нашиот град, дека ние сме една од редките општини каде што имаме младински центар, се издвојуваат средства за младински проекти во висина од 1.400.500.000 денари. И точно е, како што каже колешката Илиевска, јас тоа го гледам, го дискутиравме, дека се потребни повеќе финансиски средства за планинарскиот дом Копанки. Видовте, пратија луѓето извештај до сега колку финансиски средства се потрошени, на што се потрошени, за разлика од некои други здруженија кои што не праќаат ниту извештај, ниту доаѓаат тука. Луѓето чесно поштено си прати извештајот. И со колегата исто е, гледам и Чулаковски, а неколку пати имавме состаноци со планинарскиот клуб Пелистер за Копанки, и таму се потребни уште финансиски средства со цел да биде завршен планинарскиот дом Копанки. Со 1.000.000 денари реално само можат да проложат дел од активностите. А дека ќе биде завршен Копанки, со овие финансиски средства нема да може. Не се сложувам со дел од колегите кои што викаат дека не треба да биде финансиран Копанки. Копанки е на сите битолчани и треба да биде поддржан. Во делот на сомневањата кои што ги изрази и колешката Илиевска и дел од другите советници тука, дека имало некакви злоупотреби, секој кој што направил некаква злоупотреба, институциите да си проверат, и секој кој што ќе се фати да биде казнет. Ви благодарам. Почитуван колега Бојковски, мене денес навистина ми е жал за вас. Да бидам искрена, вие сте човек од градо, излегвате секој ден, и денес навистина ми е жал што ја имате улогата и мора денес да го кажете ова што го кажавте на говорница. Колега, на почетокот на моето обраќање прашав зошто го нема градоначалникот, кој пред две недели, колега, ни пушти една програма, овде пишеше 25 милиони за фудбал. 25 милиони за кошарка. 18 милиони за ракомет. Колега, вие не ја гласавте таа програма. Значи, 25, 18. Знаете колку пари се тие? 25, 25, 18, само професионален. Кој реши да се намалат вака? Јас? Вие? Не. Тони Конјановски, кај е? Сакам да ми каже зошто ги пресече на пола. Значи, ако ги изгласавме, супер, ке си поминеа така. Можело да се намалат 10, па како 10, поќе од 10 милиони? Значи, кај кошарката има намалено 13 милиони од првата програма. Значи, ние некни, ако не ги вратевме назад програмите,
Ние овде, пошто за колегите од оваа страна велите дека владата му е криминална, шо ви даде 110 милиони. Значи, ние криминалците овде, ако не ја вратевме програмата, овде ќе имаше 25. Оти се 12. 12 бркат работа, сакам да ми кажеш некој. 15 е договор, убо кажавте, супер кажавте, се кажавте на место. 15 милиони имате договор. Оти има 12. Оти имаше некни 25, шо ке правевте со 25? Шо ке правеше Тони Конјановски со 25? Ако го изгласавме, ке го изгласавме. 25 милиони. Вкупно да ви израчунам колку се? 68 милиони имаше за професионален спорт во првата програма, бе луѓе. 68 милиони. Добро, ко се буните вие, саки ги намалиме, нема проблем, ке поминиме и со толку. Шо сме ни овде, за мајтап сме? Деме како изреагираме, добро ќе и намалиме. Ако не изреагираме, ако помини, нека помини. Е, помина тоа време. Помина. Ама си играме со пари на народо. Со парите на битолчани си игра овде некој. Кој е тој шо процени дека не мора да се 25 милиони, ќе бидат 12? Кој е тој? Нека дојди тој јунако да ми кажи зошто. Ако може ле 12, оти првиот пат не ни пуштивте програма со 12. Ако можело со 14 во фудбало, оти првиот пат не ни пуштија со 14. Овие 3 милиони што треба за Аурофарм, кај ќе ги најдиме. 3 милиони што треба за кошарката, кај ќе ги најдиме. Пак ќе се молиме овде. Овие се огромни пари. Некој си игра со овие пари. Си игра некој со овие пари. Не збораме за 5%, не збораме за 500 денари. Збораме за 13 милиони намалени во рок од 4 дена. Шо се смена за 4 дена? И никој нема денес овде, не гледам. Тој шо треба, ве пуштија вас да го браните. Знам дека тоа ви е обврска, како дел од партијата. Ама греа от аста. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Сакате? Повелете. Благодарам, председателке. Значи, една работа што можам да предложам, не знам дали ќе се сложиме за изгласање на гласно сите зае, да имаме еден член кој ќе биде во комисијата за евалуација. Очаве имаме како членови советници сме, меѓутоа и во обштинската. Целта е трошењето на финансиските средства. А како советници, сега не знам то правно како би се изведило, меѓутоа ако би имале како советници, ќе се внимава на трошењето на финансиските средства ете во делот на спортот и мислам дека јавноста ќе биде порелаксирана, ќе има информацијата, нема да се случуваат работите од минатото, од минатата година да се трошат финансиските средства. Еве нека бидат членовите од комисијата за спорт или било кој, за да пратиме. Мислам дека заедно со сите колеги, бидејќи се работат навистина за многу голем број на финансиски средства во спорто, кажа се моите колеги што има, секој во својот дел, не сакам да ги повторам, имам само еден предлог. Мислам дека колеги ќе се сложиме. Комисијата за евалуација која што има Општина Битола за доделување на финансиски средства согласно како што видат, да има барем еден член од совет. Така, нема да имаме веќе сумнеш во иднина натаму како се трошат парите од програмата за спорт. Тоа е мојот предлог. Ако се сложите, мислам дека е добар. Од искуството од минатото покажало да не правиме 100 седници за различни барања, 100 комисии и така натаму, ќе биде квалитетно и членот навистина ќе си одработите работа. Ако е потребно време правно, не знам, меѓутоа мислам дека еден член е доволен да биде во тоа парципативно тело. Бидејќи имаме комисија за спорт, работиме, ќе ја гледаме и ќе имаме и директно од комисијата за евалуација. Бидејќи минатото ни се случуваше, еве и колегата Петковски, едно е да комисија на спорт, друго е комисија за евалуација, што ќе ви поминат и така натаму во Општина Битола и реализирано, тоест исплатено. Вака веќе ќе знаеме колку финансиски средства ќе имаме во тек,
ако требаат повеќе, повеќе, ако тие се од повеќе финансиски средства со ребалански ги одземе. Така да, јас овој предлог, моје мислење од она што го разгледував до сега, дека е решение кое што ќе би донесело поголема транспарентност, напредок и ќе внимаваме поголемо кон трошењето на буџетските средства на граѓаните. Ви благодарам. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Повелете. Благодарам, почитувана председателке, почитувани колеги, останати присутни. Ќе се задржам само на последното од колегата Корлевски. Како советничка група на ВМРО-ДПМН и коалицијата, за нас е прифатливо неговото барање и ќе го дополнам предлогот, за да биде и формално правно најверојатно издржано, сите барања што стигаат во Комисијата за евалуација за спорт во Обштината да се разгледуваат и на Комисијата за спорт во Советот и исто заеднички ќе ги гледаме. Сите советници се присутни на комисиите, така? Значи може не само комисијата, и цел совет да ги гледа сите барања и сите тука ќе се усвојуваат и после ќе врват на Комисијата за евалуација во Обштина. Со цел да нема недоразбирање и зошто на овој толку му се дали така ната. Благодарам. Вака, са вие имате две различни барања. Вие барате член, вие барате да се гледат на комисија. Правилно, председател. Ајде. Значи, прав... Не, двете барања се имат иста намена, ама се различни. Ако може, ај, 5 минути пауза да говорите. 5 минути пауза, значи, дали ќе може? 5 минути. Продолжуваме со работа. Дали некој друг бара збор? Корлевски, Павеле. Единствено, што можеме само да за не правиме некои посебни пореметување на, процедурата, значи симбиозата, од она што кажав јас и колегата Георгијевски, значи да биде, тоа беше и во минатото практика, се излека ќе треба да го вратиме, за да најверојатно ја вратиме и довербата во институциите и се она што се случува околу спортот, е да влези во записник предлогот дека сите барања, се што е во делот на спортот, да се гледа на Комисија за спорт. Ја го разгледаме како предлог точка на наредната седница која следува, бидејќи сега ова е вонредна, затворена, мислам како што си е, и се надевам дека тој заклучок ќе биде прифатен од страна на градоначалникот. Добро, нека влези во записник, на следна седница ќе го разгледаме прво на комисија, потоа на самата седница. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Точка број 9, програма за активностите во областта на спортот и младите во Општина Битола за 2024 година. Кој е за, ве молам да крени рака. Против? Двајца. Воздржани? Три. Констатирам дека точката е усвоена. Минуваме на точка број 10. Програма за култура во Општина Битола за 2024 година. Отворам претрес по предлогот. Дали некој бара збор? Повелете, колешке. Почитувани, во однос на програмата за, култура, согласно и во контекст на некои проблеми што ги согледавме и предходно во програмата за спорт, да не дојдиме во ситуација да ги ставаме луѓето кои добиле некакви средства по договор, дали се исплатени или не, не знам точно да ви кажам сега во овој момент, предлагам сумата на оваа програма да остане иста, а средствата предвидени со акционниот план од 1.650.000, сега ќе ви кажам точно колку се, 1.650.000
денари кои беа предвидени за нови манифестации, со оглед на тоа што за традиционалните манифестации беа намалени во однос на ланската година, процентуално да се извадат од оваа точка и процентуално да се распределат по сите предвидени традиционални манифестации кои представуваат символ на нашиот град, и тоа би значило отприлика 20,872% да се зголеми сумата кај сите. Јас до службите направив ваква проценка и доставив колка ви треба да бидат сумите, доколку се прифати да може да се прераспределат средствата во оваа програма, и исто така да не дојдиме во ситуација како што предходно дискутиравме за спортот. Предлагам истиот тој принцип, пошто немаме посебна комисија за култура, туку културата е под јавни дејности, сите јавни повици, одобрувањата по јавни повици да се разгледуваат и на комисијата за јавни дејности. Благодарам. Благодарам. Вака сега, пошто имаме предлог со повеќе ставки, ќе ги молам службите да ни кажат дали треба амандмански да ги направиме или ќе имаме пауза, ќе ја препраите програмата, па ќе ја прегласаме. Значи, дури има дискусија, ве молам, договорете се, па ќе ми кажете. Дали некој друг бара збор? Јас сакам да земам збор. Почитувани колеги, бидејќи во салата имам само колеги и представници на администрацијата, хероите во Битола ги нема. Денес трет пат разгледуваме програма за култура и некој, за да си направи мајтап со нас, вчера, откако 31 советник не му ја изгласа програмата за култура, ни пушти програма ѓутуре, сите ставки 25% ги намали. Ѓутуре, шо ќе правиме, има едно видео, не знам дали знаете, во време на Хитлер, веќе е вирално, кој ќе ги собери во една соба и кој му вели сега што да правиме, што да правиме, ами ај 25% ги намалиме. Ето имат направено. 25% сите ставки до една. Значи, овде имаме програма, кај шо имаме манифестации, што сите се исто и сите се 25% намалени. Не знам, може некој нема слушнато за приоритети, може некој нема слушнато за важни манифестации, за помалку важни, може некој нема слушнато дека некои манифестации постојат по 50-60 години во градот, ѓутуре, се 25%. И да биде уште поголема приказната, бидејќи нормално, предлагач на програмите, по стоти пат ќе нагласаме градоначалникот, ни ги пушти градоначалникот во 10 минути од кога почна комисијата, и има едно ќоше во програмата 3.1.1. Три дена да обарате, нема да го видите, и пиши вака. 2 милиони и 400 денари од 2023 година. Значи, не 200 денари, не 20 денари. 2 милиони и 400 од 2023 година. Пари кои овој совет ги изгласал во 2023 година, се распишал јавен повик, си аплицирале граѓани на општина Битола. Пред 7 месеци се собраја културните работници кај мене во канцеларијата. Сите бевме криви некиме пари да дајме за културата. За 4 месеци беа потрошени 14 милиони. Дојдоја, седнавме на маса, ги кажаја сите суми и сите пари. 20 пати прашавме луѓе да не треба уште пари. Оти, пак ќе бидиме ние криви. Не, тие се парите. Изгласавме ребаланс 1. Денес, вчера односно, иди едно ливче, 2 милиони и 400, со 4 страни испечатени од сдруженија на граѓани, на битолчани, на поединци, на се. И сега, ако не се изгласат, ќе му речат овие од совето, нека да ви дадат пари. Вие сте криви. Еве ја ставката. Никој нема да ја најди ако не земи да чита. Ама овде има луѓе што читат.
Втор пат ги повикувам сите институции во државата да постапат во поваквите наоди. 2.400.000 од минатата година се барат за година да му се платат на луѓе кои одржале манифестации во 2023 година. И на луѓе на кои секој ден му беше кажано дека овие од Совето неќат да ви дадат пари. Програмата за култура лани изгласана. Со ребалансот измената изгласана. Втор ребаланс пак изгласано. Е, зато нема денес никој тука. Нема. Нема ни да има. Зато некој друг ќе ги вади жешките костени од оваа страна, каде што седат колеги кои му даваат поддршка. Ви благодарам. Дали некој друг бара збор? 5 минути пауза да ми кажат службите дали треба амандмански или може со измена. Разгледуваат евалуациите од програмите за култура. Добро, значи нека влези во записник истиот заклучок како за спорт и на следна седница ќе донесиме заклучок со кој ќе мора да бидат поминати и на комисиите кои се надлежни за разгледување. Ти благодарам, Меки. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Програма за култура во Општина Битола за 2024 година. Кој е заве, молам да крени рак. За. Против. Воздржани. Констатирам дека точката е усвоена. Точка број 11, програма за животна средина во Општина Битола за 2024 година. Отварам претрес по предлогот. Дали некој бара збор? Повелете. Благодарам. Само ќе ми дајте кратко време да... Извинете, само дури гледате, се извинувам за предходната точка, јасно е точно кажав, 25 се за, бидејќи имаше еден одсутен од внатрешноста на салата. Значи, ја отворам програмата за животна средина. Во истата програма за животна средина, ако може, 5 минути пауза. Пред мене е програмата за животна средина. Често пати сме разговарали дека истата треба континуирано се зголемува и во истата секоја година да предлагаме новитети. За како да се подобрува животната средина во нашиот град, како да овозможиме поздрава животна околина, како да овозможиме нови зелени површини и слично. Меѓутоа, сакам да ги прашам службите, ако може да ми одговорат тука, е да гледам благица од финанси. Значи, под ставка субвенции, под 1, вика субвенционирани енергетски фасади на колективни згради, јавен повик од 2023 година, до исплата на добитници според договори и до исплата на добитници со анекс договори. Дали овие средства треба ние, како јас шо читам, дека треба да ги исплатиме во 2024 и во за 2023 и зошто истите не се исплатиле во 2023 година. Дали ова е завршена ситуација, дали стигнати се некакви фактури, дали се стигнати некакво резиме за истите, мислам дека треба да добиеме соодветен одговор, бидејќи сметам дека и тука е направен еден превид, како и претходно што се дискутираше во некои одредени програми. И ако резимираме со наши зборови, за да не сватат граѓаните,
Имавме во 2023 година два ребаланси и сега имаме во буџетот, што за прв пат се случва... Три имавме. Три ребаланси и пренесачување на средства во 2024 за платиме 2023 имаме во овој буџет во неколку ставки. Тој ке дојде дека имаме четири ребаланси, а тоа значи дека катастрофално планирање на финансиските средства во 2023 година. А како сме тргнале, изгледа така некако ќе биде 2024. Меѓутоа, дали може да добијам некаков одговор, што со овие пари, зошто се тука? Како? Пет минути пауза да дојде некој од одделението за животна средина. Бидејќи не беа присутни, дали може да повториш прашањето, оти не беа присутни во салата. Во програмата за култура има една ставка под субвенционирање. За животна средина и ве молам тишина во салата. Во животна средина има ставка субвенционирање. Под субвенционирање има три подточки. Едната е исплата на финансиски средства за енергетски фасади во 2023 година. Дали таа е завршена и дали навистина имаме потреба од тие финансиски средства да стојат таму, бидејќи нешто завршено, па треба да го исплатиме. Конкретно ми треба одговор. Значи, вака. Благодарам. Јас и како дел од одделението за урбанистичко планирање и заштита на животна средина и како член на комисијата по јавниот повик за енергетска ефикасна фасади, значи во програмата имаме субвенционирање на енергетска ефикасност на колективни згради. Дел од средствата се за зградите јавниот повик од 2023, а дел како што можете да видите се анекс на договори за доисплата. Имено од страна на добитниците на јавниот повик од предходната година. Значи, поради лошите временски услови, зградите Карпош 1, 2 и 3 не ги дозавршија градежните активности и од страна на учесниците на јавниот повик беше побарано операторот, односно стамбениот сервис СН, мислам дека беше, да, побара дополнителен рок за завршување на градежните активности и до исплата на фактурите до 1.3.2024 година. Со доисплата на фактурите и завршување на градежните активности останува последната третина за доисплата на Карпош 1, 2 и 3, со што не мора да значи дека сите средства кои што се предвидени ќе бидат и доискористени, бидејќи јавниот повик беше 30%, не повеќе од 750.000. А на зградите 1, 2 и 3, по јавниот повик им се исплатени по 500.000 денари, односно три влеза по 500.000 денари, 1.500.000 денари. Ви благодарам, Александра. Повелете. Океј, ви благодарам на службите за образложението. Сакам да дам до колегите предлог. Од старт, тие финансиски средства кои треба да ги спратиме според повико кој го имавме, кој треба да ги исплати Обштина Битола да се исплатат. Останатите финансиски средства, сакам да влези ова во записник и дополнително да претрпи програмата измена во текот на 2024 година. Од овој милион, сите финански средства кои ќе бидат слободни, 100, 200, 300 или денари, да ги искористиме на АСН за пошемување на Обштина Битола, садници да ги дајме на училиштата, училиштата да излезат на пошемување. Значи, милион денари, да ако искористиме, примерно 600-700, окей, ги искористваме. Останатите финански средства, нека не се потрошат нигде, со измена на програмата, да ги искористиме за пошемување на АСН, да ги дајме на училиштата. Благодарам. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Јас имам едно прашање. Прво морам да му се извинам на вработените, бидејќи не бев некни на комисијата цело време и не знам дали некој добил одговор и дали имало такво прашање. Ме интересира. Значи, тука на бомбастичен начин градоначалнико презентираше физибилити студија за камерите во Битола. Мене ме интересира која е следната фаза на тој проект и зошто, дали треба и дали е во оваа програма за животна средина и доколку не е, барам да се измени исто така програмата и дел од средства да се пренаменат за да се продолжи со тој проект, бидејќи ако ние немаме предвидени средства, тогаш
она што ние книго видовме овде, ќе остани само на сликање и на себе промоција на градоначалникот. Еден од најголемите приоритети кои ги бараше поинаку беше поставување на видеонадзор. Сакам да добијам информација, да ми кажите, и доколку нема сега можност, на следната седница која е за буџетот, ќе барам измена и ќе барам истата да влези како ставка во било кој дел, тоа ќе мора да ми помогнат некои од службите. Ви благодарам. Доколку можете да ми одговорите, ако не можете, ќе разберам дека не е ваша надлежност. Ви благодарам. Значи, како што знаете, во предходната програма, физибилити студијата за видеонадзор, иако не е надлежност на одделението за урбанистичко планирање и заштита на животна средина, беше ставено во програма и физибилити студијата некаде во ноември месец, мислам дека беше готова. Со самото изработка на физибилити студијата, имаше и презентација, мислам дека бевте присутни на презентацијата. Истиот ден физибилити студијата беше предадена до одделението за економски развој за понатамошно спроведување, бидејќи во самата физибилити студија има основни проекти, така да во програмата за животна средина, како што можете да видите, не има ставка за поставување на видеонадзор. Ви благодарам, тоа сакав да го слушнам. Тогаш, да, ако може да ми одговори представникот од финанси, дали во програмата за економски развој имаме, ако не можете, тоаш на следна седница ќе се опоставиме за буџетот. Јас, колку шо видов, нема средства во економски развој. Така? Не сум, значи, грешка. Добро. Ви благодарам, извинете, уште еднаш, меѓутоа морав да ги знам податоците. Дали некој друг бара збор? Само уште еднаш изистирам, ако може и нека влези во записник тоа што го барав, за да во текот на 2024 година, кога се ослободат тие финансиски средства, колку и да се, да измениме програмата. Фала. Исто така, процедурално би ги замолила службите, сите овие заклучоци кои ги бараме за да бидат на следна седница, ако може да бидат во, како во посебен дел, истиот да ни го доставите во текот на почетокот на јануари, и на прва координација да го разгледаме за дел од тие точки да бидат поставени како точки на дневен ред. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлогот го ставам на гласање. Кој е за точка број 11, програма за животна средина во Општина Битола за 2024 година? Ве молам да крени рака. За. Против? Двајца, констатирам дека точката е усвоена. Со тоа дневниот ред за денешната седница е исцрпен и седницата ја заклучувам.